Здраво на сите! Ова е второ видео за креативно пишување кое ќе ти помогне да го испланираш својот прв расказ. Сите прашања што ќе ги имаш, може да ми ги поставиш во своето оделение на Google Classroom во училницата Македонски јазик. На почетокот на овој проект зборував за тоа што е есеј. Какви се неговите карактеристики, какви типови есеи постојат според темата. Потоа, покрај видеото, доби посебен материјал, почеток, каде што имаш објаснување за можните видови почетоци, крај, објаснување за можните видови крај и се разбира рецепт за пишување. Се разбира, пред да го погледнеш ова видео, прво добро прочитај го документот рецепт за пишување. Потоа, разгледај го документот план форма. Овој документ всушност треба да ти помогне да го испланираш своето пишување. И без гајле, секој може да напише расказ. Ајде сега да го разгледаме документот план форма. Ова е документот план форма. Тука забележувате квадрати во кои што треба да пополните информации како што го прочитавте во документот рецепт. Значи, два лика, време и време траење, место, заплет, односно главниот дел, да одберете каков почеток и каков крај ќе имате во својот текст и не тревожите се многу. Ова е само работен формулар, значи, дозволено е пиши, бриши. Ако со нешто не сте сосема задоволни, тогаш решението е едноставно. Преправете. Избриши, преправи. Се разбира, првично треба да се започне со ликовите според барањата. Еве да речеме ликот 1. Прво, како ќе се вика и неговата возраст и полот. Пред да одам на овој дел, се разбира да објаснам, нели, дека најгоре ќе си напишете свое име, презиме, одделение и наслов, нека се вика, овој дел можете да го пополните и на крајот, се разбира, затоа што ово е фиксен дел, но она што е важно, почнуваме со ликот, значи. Првиот лик се вика Томе, има 13 години и е машко. Во делот сака, сака сладолет, сака кошарка и сака видео игри. Што не сака Томе? Не сака лаги, неправди, не сака кога некој се прави важен. Шест придавки кои што го опишуваат, и тука ќе наведеме шест придавки кои што се значајни за самиот лик. Потоа, неговите три желби, и внимавајте, добро е да имате три желби не заради друго, туку заради тоа што тие ќе ви дадат можност да работите понатаму со ликот. И нешто што најважно му се случило, еве, на Томе, најважно што му се случило е да бил најбрз на училишниот крос, победил. Вториот лик обично е добро да биде во спротивниот пол, не заради друго, туку заради тоа што честопати во текстот ќе им се обраќате со тој и таа, значи со заменки, и на тој начин практично ќе ги раздвоите. Тој направи, таа направи. Ако се двата лика машки, тогаш е малку почудно, затоа што тој направи и тој направи. Па кој беше тој во едниот случај, кој беше тој во другиот случај. Ова е чисто да ви олесни, ова е сугестија, ова е предлог, ова не е задолжително. Може да ви бидат и двата лика машки или двата лика женски. Јас ги поставив како еден машки лик, Томе, и еден женски лик. Женскиот лик ми се вика Лена, таа има 12 години, сака лето, бела, ќе објаснам после која е бела, и сака мода. Па потоа што не сака, не мора да се три работи, не мора да се пет работи, може да е само една, но еднакво може да се и 10 работи. Запишете ја само онаа што ви е најважно, што сметате дека е најважно, што може да ви помогне понатаму во вашиот расказ. Не размислувајте многу, само запишувајте. Се може да се избрише и да се напише одново. Шесте придавки што ја опишуваат, еве, меѓу другото, стои дека е убава и така натаму, дека има добро чувство за хумор. И потоа одиме на низините три желби. И на низините три желби
се да биде ветеринар и така натаму, значи сите три желби таа ги наведуваме за ликот, за едниот, па потоа за другиот. Нешто најважно што и се случило е дека на надпреварот по биологија освоила прво место. Но ова не бил каков било надпревар, туку ова е државен надпревар. Потоа одиме на следното квадратче, а тоа е време и времетрајање на дејството. Време може да напишеме дека е лето или дека е зима, меѓутоа и зимата и летото траат по 3 месеци. Така што најдобро е да одредиме и за колку време ќе ни започне и до колку време ќе ни трае ова дејство, односно овој наш расказ. И повторно, без гајле може се да се брише и да се пишува одново. Да речеме дека за овој расказ, големата авантура, кој што и не мора да се вика големата авантура, времето е летниот распуст, а должината на траењето на дејството или време траењето е едно попладне. Може да е едно предпладне, може да се 3 дена. Изборот е ваш. Меѓутоа, времето мора да е кратко и местото на настаните не смее да се менува ако станува збор за расказ. Во смисла на тоа дека ако е во паркот, може да одиме од еден во друг дел во паркот, меѓутоа не да се држиме, нели, да тоа дека денес сега сме во паркот, па потоа сме дома, па потоа сме на училиште, па потоа сме на тренинг, па потоа сме дома, па потоа сме пак во паркот и така натаму. Значи, не чести менувања на местото. И токму стасавме до местото. Местото, овој расказ, јас го сместив во градскиот парк во Скопје, близко до езерцето, каде што Лена го шета своето куче Бела. Бела е значи куче. Следното квадратче ние да го одредиме заплетот, односно да го одредиме главниот дел, односно нешто најважно што ни се случува во главниот дел. Во овој случај јас велам дека Бела, додека се шетала со Лена и побегнала од раците, се продвижила и стасала до Лена ја нашла покрај некои луѓе кои што сметала дека ги напаѓа. Во меѓувреме се сретнала со Томе. И следната работа ми е да решам каков ќе ми биде почетокот и еве, јас сега за сега решив дека почетокот ќе ми биде опис на лик и повторно да решам каков ќе ми биде крајот. Крајот ми е рефлексивен. Ако ги прочитавте добро почетокот и крајот, тогаш јасно ви е каков е почетокот и каков е крајот, бидејќи во работниот лист, односно во материјалот што ви го дадов за почеток и крај, има и примери. Потоа одиме на другата страна, односно втората страна од овој формулар и тука има само едно место за пишување, а тоа е мојот расказ план. Односно, тука треба да го направиме планот и се разбира. Ако добро сте си ги разработиле ликовите, времето и местото, заплетот, планот на расказот нема да ви зададе многу главоблок. Доволно е да го направите овој план во 5 точки, ама ако сметате дека ви требаат повеќе, направете го во повеќе. Запишете го сето тоа во своите тетрадки и внимавајте. Не помалку од 5 точки. Еве го мојот план што сум го поставила. Лена и Бела шетаат низ паркот, Бела бега. Томе јас догледува Лена како трча и ја прашува зошто и каде што се случило. Заедно одат да ја бараат Бела и се разбира, гледаат дека Бела напаѓа некој луѓе, трчаат кон неа, сваќаат дека луѓето всушност се обидуваат да ограбат некоја старица, односно да ја земат чантата. Бела, се разбира, тука ја брани. И потоа, жената е благодарна за тоа што ја спасиле, односно и помогнале и ги чести сладолет. И ако го направите вака планот, вие всушност имате целата приказна. Најважниот елемент, нели, бидејќи ги разработивте ликовите, го одредивте местото и времето, не знам, го одбравте почетокот, го одбравте крајот и сега веќе е лесно да почнете да пишувате. Во планот за реализација на овој проект, бидејќи реков веќе дека ќе биде сметан како трета писмена работа, наред е да се испланира добро задачата и работата. Овој проект не е само резултат, т.е. само расказ. Овој проект е и процес, што значи ќе се контролираме по пат.
Затоа предвидов три контролни точки за работа. Првата контролна точка се ликовите. Најдоцна до 10.4. треба да ви бидат готови основно испланирани ликовите. Она што го видовте на ливчето всушност ви е само основа, бидејќи вие разработувањето на ликовите треба да си го направите во тетрадките. Но, во основа мене ми треба да ми ги покажете и да ми ги објасните само тие две нешта. Ликот 1 и ликот 2. Најдоцна до 10.4. Следното е времето и местото. Времето и местото треба да ви бидат одредени најдоцна до 22.4. Ова е се 12 дена меѓу едното и другото, поради Великден, не заради друго. Инаку би дошле 9 дена. Се разбира, третата точка, која што ќе ја контролирам, е планот, односно планот на расказот, на вашиот расказ. Оние 5 до, не знам колку ќе решите повеќе точки, кои што треба да бидат готови најдоцна до 34. И се разбира, конечниот резултат, односно готовиот расказ, треба да биде готов најдоцна до 15.5. Ова значи дека на 15.5. завршува нашиот проект. И се разбира, ништо нема да примам по 15.5. Сакам да ви дадам неколку совети. Се разбира, најважниот совет е да ги почитувате датумите за секоја контролна точка. Но тоа не е единствениот совет. Уште, ве советувам да се запишувате се во тетрадката. Секој чекор, секое планирање, ликовите, времето, местото, планот, главниот дел, значи сето тоа да си го запишувате во своите тетрадки. Мене не треба да ми ги покажувате тетрадките, јас нема да ви ги контролирам тетрадките од дома, но она што сте си го напишеле во тетрадките ќе треба да го поставите на посебен документ, кој што допрва ќе ви го дадам. И оттаму јас ќе проверувам кој си ја завршил задачата, односно кој си ја завршил задачата предвидена со контролната точка, за да може да забележувам и да оценувам, да вреднувам. Зошто уште ви треба да си запишувате се во тетрадката? Па не заради друго, туку за да може да се вратите на тоа, бидејќи од една до друга точка имате 10 дена. Што ќе се случи ако првиот ден сте напишале, последниот ден сте предале, ама не се сеќавате точно што се требало да ставите? Најлесно, запиши. Ќе може да се подсетите на тоа што би можеле да искористите. Како си размислувал текот на мислата? Потоа која идеја е подобра, што повеќе ќе ви одговара и така натаму. Се разбира. Откако ќе го пополните делот за ликовите, ова веќе го споменав, запишете си во тетрадката детално, затоа што тие информации подоцна на тие информации подоцна ќе се враќате. Потоа времето и местото. Добро замисли си ги и се разбира добро опиши ги во тетрадката. Дали имало камче, дали било зелено, дали било од левата или од десната страна, ова се ќе ви помогне понатаму кога ќе го пишувате составот во една реченица, да не биде ликот од едната страна, а во другата реченица од другата страна. На овој начин, практично, ќе ја утврдите точноста на мислата и податоците ќе ви бидат постојано точни. Не наеднаш се најде таму, туку тој одеше и стаса до таму. Кога го пишувате планот, пополнувајте чекор по чекор. Ова ќе ви помогне да можете да си го да го имате целиот план. Отиако го пишувате се одеднаш, ако целиот план го пишувате одеднаш, немате време да застанете, да размислите и да се навратите подоцна. Некогаш, како што велат старите, утрото е помудро од ноќта. Така што, едно мислам сега, ама за саат време, за два дена, ќе видам дека може би сум сгрешила и ќе си поправам. Затоа, ако нешто не ви се допаѓа од после откако ќе се подсетите, ќе се навратите повторно на овој план, сменете, модифицирајте, избришете, додадете, ваше изборот.
никој нема да ви земе за зло. И на овој начин, практично, завршувам со ова видео. Не заборавајте, има контролни точки кои што имаат непроменливи датуми. Од една до друга контролна точка има најмалку 10 дена, што е доволно за работа за таа задача, за тој дел од задачата што го имате од планирањето. Затоа, нема да прифатам продолжување на планот или на предавањето на задачата, од типот наставничке не е стасав да завршам, може ли за утре. Ова нема да го прифаќам. Бидете предупредени дека оваа задача има точно одредено време до кога треба да биде се предаден. Се разбира, секоја од овие контролни точки ќе биде вреднувана, а тоа значи дека влегува во крајната оценка. Епа, мили мои, ви посакувам пријатна забава со овој почеток, со овој проект. И за да добивате континуирани информации, претплатете се на мојот YouTube канал. Останете ми со здравје и бидете ми безбедни.